Земјоделците се уште ги немаат добиено парите од откупувачите за пролетната зелка, се жалат и на неконтролиран увоз на градинарски производи од Албанија и Турција. Според претседателот на Сојузот на синдикати на земјоделски производители од Струмица, Ристо Велков, во тек е откупот на доматите и пиперката која засега ода добро и цените се задоволителни. Но ако се дозволи поголем увоз како со зелката, цените, рече, нагло ќе паднат. Тој апелираше надлежните да реагираат ако има понуда на пазарот од надвор, да се реагира со интервентни мерки, а ако им биде зголемено домашното производство, да се преземат мерки за негов откуп за да нема вишоци и пат на цените. Поголема контрола при увозот, зашто како што посочи, дел од производите што не се наши се пласираат, препродаваат, извезуваат како македонски, иако се далеку понеквалитетни. И земјоделците потврдуваат дека имаат лоша откупна сезона. Маките му станува на них. Ништо друго нема тяр. Никој не може да се пофали од земјоделието. Барам зелката, да ти кажем аз за мене, барам, ако не три, как шо са три де, барам 10 динара или 8. А са со 3 динара ще само боле гръба тука пече и свреки 100 вреки, колко имам за еден порачен да ја однесам, а нищо работа. Се взема обзир владата, да нещо функциониране на тази държава, да тази земјоделец биде малко защитен. Значи се што се работи да биде малку земено предвид, да може нели да биде како што треба. Работиш, а утре да знаеш што ќе земаш. А ние работиме, а не знамо што ќе земе. Значи на нас само останава работа, друго ништо. Откупната цена на доматот за сега се движи од 25 до 30 денари, се нудат помали количини, иако не се прави манипулација увоз од Турција, Албанија и Бугарија. Цената на краставиците пак, како што вели Белко, за сега е 15 денари, што е добро иако не е реално, а трговците ја продават по 30 до 40 денари. И кај оваа култура имало проблеми со увозот и намалување на цената од април годинава. Во врска со овие и други актуални состојби во земјоделството, Сојузот на синдикатите очеква подршка од новиот ресорен министер Љупчо Николовски за еднишка заложба на сите засегнати страни. Приоритетите, подлече Велков, треба да бидат навремената исплата на субвенциите, зелената нафта, откупот и пласманот на земјоделски производи, растителни и животински, како и почитување на законите.